Полицискиот час кој започна во петокот во 16 и ќе трае до утре понеделник до 5 часот, ги затвори граѓаните по домовите, но и ги преполни контейнерите. При нашата денешна обиколка низ Скопје, најмногу полни контейнери видовме во населбата Аеродром. Од комунална хигиена велат дека за разлика од регуларното собирање отпад, кое трае до 5 часот наутро, после четвртокот тие и вчера сабота излегле на терен, но собирале отпад само до 14 часот и тоа од индивидуалните домови. Од јавното предпријатие Комунална хигиена бараат разбирање од граѓаните за насобраниот смет, зашто како што велат во ограничени околности за работа со скратено работно време во втората и со укината трета смена не можеле да постигнат повеќе. Ние се потрудивме она што можеме во рамките на овластување што го имавме добиено да го собираме. Секако дека оние критики кои што ги добиваме од граѓаните на нас не е јасно зошто се случуваат. Јасно не е дека граѓаните се револтирани, меѓутоа и тие треба да сфатат дека едноставно не можеме да постигнеме во толку краток рок секаде да подигнеме, а забележавме и појава дека и покрај тоа што е полициски час, одредени контейнери кои што се испразнети и во рамките на полицискиот час повторно во известна мера се преполнети. Градоначалникот Шилегов потврди за Телма дека во вонредната ситуација системот за собирање смет не функционира како во регуларните денови. Апелира до граѓаните да се придржуваат до воспоставениот режим за фрлање отпад и најави дека по направените анализи од утре и во текот на престојниот православен Великден службите на комунална хигиена ќе го собираат во две смени од 5 часот наутро до 21 часот навечер. Тука сме со кризниот штаб на градот, ја анализираме состојбата во текот на утрешниот ден од 5 часот наутро, од 21 часот на вечер ќе биде подиган комуналниот смет. Комунална хигиена беше институција која што работеше во три смени со цел да можеме да го санираме. Ние до пред воведувањето на полицискиот час до 16 часот реално немавме проблеми со подигањето на комуналниот смет. Не се прави разлика при собирањето на отпадот, дали потекнува од домовите на здрави или инфицирани со COVID-19 граѓани во домашна изолација. Но ако се работи за инфицирани, важно е отпадот да биде во две кеси, а првата да биде исполнета само две третини од содржината, додаваат од комунална хигиена.